низ Македонија и дали планирате да го смените системот на распределба, бидејќи во минатото имаше доста поплаки од граѓаните? Во моментов имаме оглас за уште една ваква во Кучани, се работи една голема во Бутел и сега ќе дојдат и други општини. Во однос на распределбата, тоа беше и една од дискусиите која што јас ја имав со мојот кабинет и со луѓето кои што се задолжени за оваа работа. Мора процесот да е максимално транспарентен. Јас лично ќе го наблюдувам процесот на поделба и нема дозволам никаков скандал, затоа што тука треба да дојдат луѓе на кои што навистина ова им е потребно. До заокружувањето на постапката, министре, за изградба на новиот мост кај Башино село, најверојатно ќе помине долго време. Дали државата размислува да инвестира дополнителни финансиски средства во обезбедувањето на безбедноста на актуелниот мост, бидејќи Центарот за управување со кризи веќе има изнесено податоци, тој мост е целосно небезбеден. И моето второ прашање, и оваа влада како да го остава Велес да биде слеп од црево кога се во прашање транспортот и услугите на граѓаните, новата пруга, она што првично го имаме како сознание, го заобиколува Велес, значи трасата на таа пруга, брзата пруга, зборувам за брзата пруга, ќе го одмине Велес, проектот е Свети Николе и понатаму, Скопје, Свети Николе и понатаму. Две прашања има тука. Прво во однос на мостот, не мислам дека ќе помине долго време, ќе оди многу брзо. Веќе кажав дека ја да поработи проектирање и со буџетот за следната година ќе има изведувач кој што ќе треба да го изгради мостот. Ние сме 3 месеци на власт, така што побрзо од ова не може. А во однос на сигурноста на мостот се слагам, мостот е небезбеден и не може да се реконструира, односно не може да се репарира постојниот мост, затоа треба да се изгради нов мост. Во однос на брзата пруга, мислам дека бев многу прецизен во мојата изјава, линијата ќе поминува тука и за 25 минути ќе се стига од Велес до Скопје. Министре, за водоводот кон Раштани веќе 4-5 години се работи, има најаве дека предметот е откочен. Имате информации? Точно. Имаше проблеми, ги завршивме, така што и таа работа се заврши. Ги споменавте проектите со кои што општините аплицираат за 250 милиони кои што ги доделува владата, до каде е евалуацијата? Имаме информации? Па не сакам да звучам амбициозно, но мислам дека е многу веројатно најголем дел, ако не и сите, да ги изгласаме на денешната седница на влада. Јас од тука одам на седница на влада. Преку 90% од проектите се кај мене во Министерството за транспорт. Истите заедно со тимот во Министерството за транспорт ги завршивме. Сакам да се заблагодарам на целиот тим кој што работеше на оваа работа. Навистина заврши огромна работа и на мојот кабинет кој што целосно се вложи во оваа работа. Така што проектите од страна на Министерството за транспорт се одобрени, останува другите министерства да завршат својата работа и се надевам дека денес попладне можеме да излеземе со информација дека проектите се усвоени на седница на влада. Кога зборуваме за Велес, зборуваме за проектот со кој што општината конкурираше, тоа е подземната гаража. Тоа е дел од проектите градоначалник, а за следна година ќе има и други проекти, затоа кажав дека градоначалникот е прв кој што ги искористи измените на Законот за урбанистичко планирање со кој што се олеснува изградба на катни гаражи. Ќе заокружиме, министре, целокупна изведбата на гаражата или ќе се гради по фази? Не, целосно. Не, по фазите. Две фази. Една годинава, една година. Целосно в година ќе имаме завршено. Тоа значи дека до прв градоначалник степен ќе се дојде некое покривање на првично, па потоа, или како е планот? За Катната за гаража. Ако нема за мене прашање, ја градоначалник. Добро. Значи првата фаза се предвидени сите работи за да се опочне работата и во најголем дел да се заврши, пошто вториот повик според информациите еве на министерот и тоа што го имам јас како информација со премиерот, некаде јануар би бил повикот, така да ќе се совпаднат првата и втората фаза, нема да има никаков застој. А втората фаза се останува да се направи поштадот и елементите што ќе бидат во поштадот. Така да колку ќе бараме од државата ако првично ни даде 1,1 ако точно слушнат уште 1 милион. Тоа е вкупното чинење на проектот? Да, 3,1 милион според прием пресметката. Јас имам едно прашање на градоначалникот во врска со улицата Ови Пастар, кој што финансира јавното предпријатие. Не е безбедно, има тешки возила што минуваат, не е безбедно за сите што живеат тука. Дали ќе има тротоари, бараат жителите?
Пошто сега се прошира, сега може да се направи. Каде што Значи, може. Кажав јас дека проширувањето е 30 годишно барање на нашите сограѓани и тоа е направено под бутпотната подпорниот зид, проширено за да може да две коли да се разминат, но секој човек кој што ќе помине по оваа улица ќе сфати дека не може да има тротоари заради тоа што од едната страна е пругата, а од другата страна ни се дворовите на нашите сограѓани. Така да веле се таков каков што е, така да не можеме да буткаме ниту дворови, ниту куќи, така да важно е проширена улицата. Јас едно прашање на министерот. Ако има уште нешто за началникот? Нема. Добро. За Бојле, пругата, со задоволство. господине Да. министер, рековте, дали сега не е отворена пругата од Скопје, Тетово, Кичево, од Велес до Штип, Кочани, кога тоа ќе се... Скопје, Тетово, Кичево, за жал во моментов нема сообраќај, имајќи предвид дека не е електрифицирана, а дизел локомотивите се скапа работа за одржување. Истата приказна е и со Штип Кочани. Тоа е еден од работите кои што ги работиме со Македонски железници инфраструктура, целосна електрификација на постојните пруги. Затоа што во моментов економска каква таква исплатливост има само за коридор 10 кој што е целосно електрифициран. Министре, сега едно прашање како вице-премиер. Да. Ја слушнавме вчерашната изјава на шефицата на германската дипломатија Бербок во врска со македонските интеграции, дека уставните измени се единствениот услов за почеток на отварање на преговорите. Тоа е се чини многу спротивно во однос на изјавата на ден претходно која даде премиерот Мицкоски, кој рече дека германските пријатели ја сватија позицијата која тој им ја објаснил. Делом Недимите вчера објавија за студен туш од германската дипломатија. Дали вие сметате дека е тоа студен туш? Па ја не можам да навлезам во толкување на тоа медиумите што кажале, можам да кажам која е нашата позиција. Нашата позиција е многу јасна, директна, отворена, а тоа е дека уставни измени под бугарски диктат нема да има и дека единствен начин ова да се реши е да добиеме гаранција дека ова нема да ни се повторува на секој 6 месеци Македонија со шок да се соочува и да имаме нови и нови вета. Еден од начините ние го предложивме е одложено важење на уставните измени кои што би влегле во сила со денот на ратификација на протоколот за членство на Македонија во Европската унија од страна на бугарскиот парламент. Доколку навистина Бугарија и Македонија сака да влезе во Европската унија, не гледам што и прават разлика 3 години, затоа што нели сите велат дека сме спремни и дека за 3 години ќе ги завршиме преговорите. Ако ние ги почнеме преговорите оваа есента 2027 година ќе се завршиме преговорите и после може да се ратифицира тој протокол во бугарскиот парламент, така што не гледам што е разликата за бугарската влада, доколку се искрени, дали уставните измени ќе се случат во 2024 година или во 2027 година, секако веќе 2 години се поминати од тој штетен француски предлог. Така што мислам дека на чисто ги вадиме бугарските политичари со овој наш предлог. Тој предлог наидува на многу симпатии и разбирање во многу главни градови на Европската унија и останува во следниот период да завршат изборите во Бугарија и да видиме каква ќе е позицијата на новата бугарска влада. Во овој момент тоа е тоа што можеме да кажеме. Но не добивме таков впечаток од Берлин, дека овој предлог наишол на симпатија. Па јас немам таков впечаток, тоа што Според изјавата на тоа што кажа шефицата. министерката е дека во моментов точно има прифатено француски предлог од претходната влада. Тој предлог е лош, но е прифатен, тие гледа што е прифатено. Дали ние тоа го прифаќаме како влада, не го прифаќаме и затоа нема уставни измени под бугарски диктат. Благодарам. Министре, Да. ако може само уште едно прашање. Ќе купува ли владата нови возови и локомотиви? Немаме сега во план, имаме план постојните да ги репарираме и да ги ставиме во функција. До тогаш ќе ги возиме изнаимените? Ќе не возат изнаимените? Изнаимените се карго, не се во транспортниот дел. Дел на карго имаме 4 изнаимени. Дали ќе се рекламира тука во Белешка, кој? Да. Фала. Благодарам.